Добар ден во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Ке се реконструираат улиците Аба Семин, Јане Сандански, а ке се изгради улицата Јордан Мијалков. Ке се гради катна гаража на паркингот позади градскиот пазар. Екологистите со дебата за проектите во Охрид. Животниот век на македонците покус од оној во Европската Унија. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме покрај овие во дневников и избор на вести од спортот и светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Советот на Општина Охрид ја одржа 64-та седница. Животниот век на македонците покус од оној во Европската Унија. Автомобил бомба експлодира во Турција. Улиците Аба Семин и Јане Сандански ќе бидат комплетно реконструирани, а целосно ќе биде изградена и улицата Јордан Мијалков. Советниците на Општина Охрид денеска ја изгласа одлуката за долгорочно домашно задолжување на Општина Охрид, со кој ќе бидат изградени овие улици. Ќе се реконструираат улиците Аба Семин и Јане Сандански, а ќе биде изградена и улицата Јордан Мијалков, откако советниците на град Охрид ја изгласаа предлог од луката за долгорочно домашно задолжување на Општина Охрид во рамки на проектот за подобрување на меѓуопштинските услуги. Како што образложи секретарот на Општината Димитар Спасески, станува збор за едни од највлијателните и најзначајните сообраќајници во градот, кои долги години чекале на реализација. Комплетна реконструкција на улицата Аба Семин со комплетната инфраструктура, водоводна, канализациона, замена на асфалтниот дел, нови тротоари, така што по завршување на оваа постапка комплетно ќе биде реконструирана ова улица на задоволство на сите граѓани на Охрид, би рекол, затоа што улицата Аба Семин представува фреквентно место кое што го користат сите граѓани на Охрид. Опозицијата која не гласаше за оваа предлог одлука обвини дека општината ќе се задолжи за 2 милиони евра, а во предлог одлуката не се наведени кои улици ќе бидат тие, односно како што кажа координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски, наведено е неколку улици без да се прецизира кои. Значи, бараме 2 милиони евра за да асфалтираме неколку. Нити пишуваат кои улици, нити кога ќе се асфалтираат, ништо ќе се промени на нив, никакво водоснабдување. Туку само си носиме една одлука, дај 2 милиони да си ја задолжиме општината, како што ја задолживме, и после ќе си правиме кружни текови за 200 илјади евра, за 100 илјади евра. Инаку, комплетната обнова на улицата Аба Семин ќе чини 63 милиони 723 299 денари, на Јане Сандански 21 милион денари, а за улицата Јордан Мијалков ќе бидат издвоени 21 милион 371 030 денари. Советот на Општина Охрид на денешната седница ја усвои предлог одлуката за обезбедување на надоместок за експроприација на недвижност за изградба на катна гаража. Советникот Кујтин Усеини реагираше дека за изградба на катна гаража изгласал и предходниот советнички состав, но како што рече, на тоа место никнал стамбено-деловен објект. Од секторот за урбанизам одговорија дека местото кое го посочува советникот од пред 7 години било наменето за стамбен објект со деловни простори. Независниот советник во Советот на Општина Охрид Кујтин Усеини истакна дека предходните советнички состави многу пати гласале за изградба на катна гаража, но како што истакна од советничката говорница, ваков објект до сега во Охрид не се изградил. Според него, на местото каде што сега имало стамбен објект со деловни простори и веднаш до градскиот пазар, требало да никне катна гаража. Сме правеле и уште правиме некои работи што не треба да ги направиме. Јас само едно сакам да сум сигурен. Дали таа стварно ќе биде капта гаража, кој што многу работи сме ги гласале за капни гаражи, а ни една до сега не е направена, ни една, кажете ми, кај имаме капта гаража. Ен, а сме гласале 100,
Али, дај докажете како ќе биде така на гаража. Кај ќе биде влезов, кај ќе биде работен. Направете план за тоа ние да го гласаме. Одговорните од секторот за урбанизам во Обштина Охрид со појаснување до советникот Усеини дека просторот за кој тврди дека е наменет за катна гаража согласно деталниот урбанистички план бил предвиден за стамбено деловен објект. Согласно деталниот урбанистички план за урбана заедница 1, дел од урбан блок 1.3 опфат 1, донесен со одлука број 07/1639/25 од 25.6.2009 година. Значи ова е план стар 7 години. Во истиот план, на просторот за кој што вие тврдите дека е предвидена гаража, е предвиден објект со намена на земиштето А2, Б1, стамбени згради со деловни комерцијални намени, со висина од 18 метри, П плюс 4 плюс подкровје. Секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасевски појасни дека постоечкиот стамбено деловен објект кој што е изграден непосредно до местото каде што треба да се гради катна гаража, воопшто нема да пречи во целокупната постапка за изградба на гаражата. 99 квадрати советниче од парцелата на Дуел Ремис влегуваат во поголемиот дел од парцелата на Република Македонија која што е наша во собственост на Обштинава. За да може да градиме, нас ни треба тие 99 квадрати за да може да градим. Ние сега со одлука ги експроприираме и тие ќе станат составен дел на градежната парцела и Република Македонија ќе има сите квадрати во вкупен износ тука. Нема никаква улога предходно изградениот објект или пак предходно носените донесени одлуки. Откако ќе биде чиста локацијата, вие многу имате добри познавања од областта на градежништвото и знаете како се гради објект. За да може да пристапите кон градење, вие мора да имате чиста парцела во ваша собственост 100%. Освен катната гаража што планира да изгради Обштина Охрид на паркингот позади градскиот пазар, државата планира да изгради уште неколку катни гаражи во Охрид. Проектите поврзани со Охридското езеро и Галичица беа тема на отворениот ден со граѓаните на Охрид, што го организираше Друштвото на екологисти на Македонија денеска на площадот кај Чинарот. Охриѓани беа консултирани како ќе влијаат врз животната средина, поголемите проекти што е планирано да се реализираат во градот. На денешната дебата пред Охридскиот чинар граѓаните имаа можност да дискутираат со представници од движењето на екологистите на Македонија, а се вршеше и сондажа на јавното мислење преку прашалник за влијанието врз животната средина на поголемите проекти што е планирано да се реализираат во Охрид. Во сработка со ЕТНАР и ДЕМ е подготвен анкетен прашалник со кој се оценува јавното мислење на граѓаните на Охрид во врска со проектите за изградба на експресниот пат Охрид границата со Република Албанија, урбанизацијата на студенчишко блато, изградба на скијачки терен и хотелски комплекс на планината Галичица и изградба на медренската плажа во местноста Лагадин. Се бара нивното јавно мислење што мислат тие, дали тие и колку влијат врз животната средина, затоа што сепак споминуваат ни са планината како што е патот со Република Албанија, споминува ни с планината, се рушат стебла и се друго останато. Јавното мислење за поголемите проекти кои ќе ја допрат животната средина мора да се согледа, бидејќи природата, велат екологистите од ДЕМ, може неповратно да се изгуби. Затоа што тие моментално са актуелни проекти кои треба се реализираат овдека во Охрид и имавме многу реакции како од движење на екологистите на Македонија, така и од други невладени организации, затоа ние се одлучивме да го слушнеме мислењето на граѓаните во Охрид. Моментално имаме поголеми реакции од граѓаните на Охрид, но имаме и луѓе кои се за да се реализираат проектите. Граѓаните позитивно го прифатија денешниот настан на движењето на екологистите со појаснување дека треба да се сослуша мислењето на јавноста за влијанието на крупните проекти врз природното богатство. Да не се пусти, да не се пустат тревки, чаеви, се низ градот може да се најди нешто. Сега се е покосено чисто. То не е чисто. То е вон природата. Шовелат Господ ни го дал за да го имаме, не за да го косиме. Дојдовме од Кавајарци да ја поддржиме оваа акција за заштита на животната средина во Охрид.
Во денешните активности беше вклучено и еколошкото здружение Грашница од Охрид, кое е дел од движењето на екологистите на Македонија. Секако цениме дека би корисна во акција наша активност, на некој начин после овие збеднувани околу проекти, препокување по медиумите и на петте јавни расправи што се одржаа во изминатиот период, на некој начин се стеснува кругот околу одлуката за градбата или не на тие објекти. Беше целта значи да видиме ушеншкан, да видиме што ќе кажат граѓаните. Да, не, против или за. Така да деревата да ревчистиме и да нема после од после да кажуваме вака или така беше. Резултатите од испитувањето на јавното мислење за влијанието на проектите врз животната средина во Охрид се очекува да бидат објавени за два дена. Патеката до црквата Свети Јован Канео ќе добие нов изглед. Во рамки на годишната програма за реконструкција и одржување на улици и подпорни ѕидови во стариот дел на градот, отпочнато е заменување на претходно поставените бекатон плочки со камени. Патеката која води до една од најрепрезентативните цркви во Охрид, Свети Јован Богослов Канео, ќе добие нов лик. Отпочнато е заменувањето на претходно поставените бекатон плочки, при што ќе бидат поставени камени, со кои дополнително ќе се долови автентичниот изглед на овој дел во стариот град. Определени активности во рамките на онај проект за средување на така наречената калдарма во стариот дел на градот се насочени и за реконструкција и реновирање на пешачката патека која што води до црквата Свети Јован Канео, која што знаеме како е своевидна туристичка атракција и представува најрепрезентативниот дел од територијата на општина Охрид и од стариот дел на градот. Значи, следствено на тоа можам да кажам дека и овој потек пред 2-3 работни дена започнаа градежни активности за средување на овој потек и поставените бекатон плочи ќе бидат заменети со автентичен камени плочи, со што во целост ќе се запази духото на стариот дел на градот. Изградбата на новите рекреативно-пешачки патеки во Охрид предизвика позитивни коментари од охридската јавност. Мислам дека е преубаво. Новиот град му требаше ова. Уште од порано требаше да биде вака. Убаво и за децата, и за возрастните, за сите. Задоволни сме како напредуват, како се гради. И често одиме како се гради, како гледаме. Прекрасно е, немам зборови. Одлично, одлично, одлично. Сега стварно Охрид личи на туристички, ова и чистотата е на ниво, се можам да речам, најубаво. Камо среќа да јас сум година овде, 30, не сум охридјанка, битолчанка, живеам во Србија, само пред 30 години како беше, како е сега, супер. Промената на бекатон плочките со камени е дел од годишната програма на секторот за комунални дејности и сообраќај за реконструкција и одржување на улици и подпорни ѕидови во стариот дел на градот. На иницијатива на СВР Охрид се одржа работен состанок со хотелско-гостителските и туристички работници од Охрид. Беше направен усврт врз безбедносната состојба за време на летната туристичка сезона. Посебен акцент беше ставен на превентивните мерки и активности за подобра меѓусебна соработка со гостителите на безбедносен план. За време на летната туристичка сезона имавме стабилна и безбедносна состојба и за 23% намален број на извршени казнени дела од имотните деликти, вели портпаролот на секторот за внатрешни работи од Охрид Стефан Димовски. И во таа насока јас со задоволство можам да констатирам дека во текот на изминатата туристичка сезона по низа основи на полициското работење бележиме пат на казнените дела. Ке го подкрепам исто така овој податок со бројка дека во текот на овој период случени се 116 казнени дела, споредбено со истиот период лани 134. Задоволни сме што имаме пад на случени нарушувања на јавниот ред и мир. Оваа година, овој период јуни-јули 30, лани истиот период 45. Според Димовски, секторот за внатрешни работи од Охрид и натаму ќе делува на превентивен план, при тоа реализирајќи бројни кампањи кои ќе помогнат во драстично намалување на бројот на казнените дела. Значи, овие бројки се симптоматични и укажуваат, се индикативни секако и укажуваат на потребата на тамошно континуирано работење на полициските службеници пред се на превентивен план
и реализација на уште повеќе кампањи во делот на сузбивање на кражби, имотни деликти, можноста за на нарушување на јавен ред и мир да се сведе на минимум и во наредниот период овие бројки да бележат пад понатамошен. Раководителот на секторот за локален економски развој во општина Охрид Ѓоко Апостолов посебно нагласи улогата и посветеноста на полициските службеници за одржување на поволната безбедносна состојба во градот, но и заложбите на угостителите за привлекување повеќе туристи. Угостителите се наш значаен партнер во укажувањето за состојбите кои да ескалираат и да бидат негативен имиџ за Охрид, рече Апостолов, кој додаде дека неслучајно Охрид е петто рангиран во топ 10 светските атрактивни туристички дестинации за 2017 година. Полициските службеници во текот на летниот период врше акциски контроли самостојно, но и во соработка со надлежните инспекторати од Министерството за животна средина, како и со пазарната инспекција. Констатираните случаи на гласна музика се санкционирани со соодветни пријави, а со несмалено темпо се работеше на контроли по угостителските објекти по низа основи, посебно во контрола на престој на малолетници по 24 часот во објектите на изградот. Во Охрид се расправа на теми од превентивната медицина преку првиот симпозиум на тема Денови на превентивната медицина во Република Македонија. Експертите се се погласни дека мора да се превенира против болестите, особено хроничните незаразни заболувања за да се продолжи животниот век кај населението. Животниот век во Македонија е покус од животниот просек во Европската Унија. Ако во Македонија животниот век е 76 години за жени, а 73 за мажи, тој просек е над 80 години во Европската Унија. Ова според доцент доктор Гордана Ристовска од Институтот за јавно здравје на Република Македонија покажува дека мора да се преземат мерки со кои ќе се продолжи животниот век на граѓаните. Тоа не е доволен индикатор за да бидеме свесни дека треба да се работи пред се на продолжување на животниот век. Тука ни е главниот акцент ни на хроничните незаразни болести, која чија што стапка станува се поголема. Во скусувањето на животниот век на македонците, влијание имаат многу фактори. Овој интензивен процес на урбанизација со кој што се соочуваме, миграција, понатаму загадувањето на животната средина, климатските промени и ефектите што ги имаат врз здравјето на луѓето. Значи, тука имаме широко поле за работа и се разбира дека имаме на што да работиме. За да се намалат смртните случаи предизвикани од хроничните незаразни болести, односно да се превенираат овие болести, експертите од областа на здравството сметаат дека е потребна соработка со нездравствениот сектор, но и правилно функционирање на советите за јавно здравје. Многу важно е и тоа што соработката со нездравствениот сектор, заради тоа што за да ги превенираме овие болести, никогаш не се потребни акции кои што се надвор од здравствениот сектор. Беа формирани на со Законот за јавно здравје, совети за јавно здравје. Значи, тоа се единици на локално ниво кои што треба да работат на креирање на локалните политики за напредување на јавното здравје. Тоа тука веќе беше кажано, да речем, во првата презентација, дека недоволно функционира тие совети за јавно здравје. И тука треба да се врши, значи да се направи унапредување за јакнување на таа соработка, ако сакаме да постигнеме ефекти. Во Охрид вчера започна првиот научно-стручен симпозиум Денови на превентивната медицина во Република Македонија. Организатори се стручните здруженија од областа на превентивните медицински гранки. Комплетно реновирање и адаптација на објектот на Универзитетската клиника за кардиологија, формирање на Национален центар за кардиоваскуларни заболувања и реконструкција и изградба на здравствени капацитети. Најави денеска лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски.
Представувајќи нов сет мерки за унапредување на третманот на кардиоваскуларните заболувања, лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски истакна дека во изминатиот период се реализирани крупни проекти, со што државата сериозно се доближила до врвните европски и светски стандарди во третманот на кардиоваскуларните заболувања. За реновирање на објектот на Универзитетската клиника за кардиологија ќе бидат инвестирани околу 180 милиони денари, а реконструкцијата се планира да почне од 2019 година. Ова е многу значена инвестиција, имајќи в предвид дека постојниот објект на клиниката е стар околу 40 на години. И ова ќе биде прв поголем градежен зафат на оваа клиника. Ќе се изврши комплетно обновување на инфраструктурата и на интериерот на објектот. Офаќајќи ги одделот за интензивна нега, стационарот и други содржини, со цел овозможување по современи услови за третман на овие пациенти. Со комплетното реновирање на објектот ќе се овозможи унапредување на функционалноста на лифтовите, енергетската ефикасност, затоплувањето, вентилацијата, водоводот, канализацијата, противпожарната заштита, а ќе бидат комплетно обновени прозорците, вратите, подовите, плафоните, ѕидовите и покривите на објектот. Груевски најави инвестиција од околу 2 милиони евра за хибридна сала, која ќе функционира во рамки на Универзитетската клиника за државна кардиохирургија. Во делот на превентивната здравствена заштита за кардиоваскуларните заболувања, се предвидува формирање на Национален центар за кардиоваскуларни заболувања, кој ќе функционира како координативно тело, кој ќе предлага креирање на политики во овој сегмент. Идејата е овој центар да функционира како координативно тело и тело кое ќе предлага креирање на политики во овој сегмент на здравствената заштита. Во ова тело ќе членуваат директорите на Универзитетската клиника за кардиологија, Универзитетската клиника за државна кардиохирургија, раководителите на кардиолошките оделенија од јавните здравствени установи низ цела држава и директорите на приватните здравствени установи од дејноста. Осврнувајќи се на досегашните реконструкции на здравствените установи, Груевски за следниот период најави комплетна реконструкција на градската обшта болница 8 септември, за што ќе бидат инвестирани 260 милиони денари, проширување и унапредување на условите за третман на пациентите во Универзитетската клиника за радиотерапија и онкологија, за што ќе бидат потрошени 20 милиони денари, како и комплетно реновирање на објектот на Универзитетската клиника за инфективни болести и фебрилни состојби, зашто ќе бидат инвестирани 200 милиони денари само за градежни работи. Покрај инвестициите во Скопје се планира и внатрешно реновирање на објектот на клиничката болница во Битола, реконструкција на објектот на психиатриската болница во Димирхисар, како и реализација на втората фаза од целосната реконструкција и адаптација на објектот на обшта болница Кичево. Председателот на СДСМ Зоран Заев се сретна со европратеничката од социјалдемократите и заменик председателка на групата на Прогресивна алијанса на социјалисти и демократи во Европскиот парламент Тања Фајон, како и со европратеникот Кнут Флекенштајн. Последбата со Фајон, Заев истакна дека граѓаните на Македонија треба да имаат квалитетен живот како и сите граѓани во Европа, бидејќи тоа го заслужуваат. Престојните предвремени парламентарни избори беа главна тема на денешната средба помеѓу лидерот на СДСМ Зоран Заев и европратеничката од социјалдемократите и заменик председателка на групата на Прогресивна алијанса на социјалисти и демократи во Европскиот парламент Тања Фајон, како и со европратеникот Кнут Флекенштајн. Создаваме услови за живот во Македонија. Имаме план за живот во Македонија. Граѓаните да имаат квалитетен живот, како и сите граѓани во Европа. Бидејќи вие, ние, граѓаните, тоа го заслужуваме, а го заслужува и Република Македонија. Тоа ќе го обезбедиме заедно со граѓаните на Македонија на фер, регуларни и демократски избори, кои што мора да се случат во Македонија и ќе се случат. Младите ни заминуваат од државата по Европа. Тоа е нашиот клучен предизвик како совесни граѓани на оваа земја. Мора да има промени, истакна Заев. Ова е моментот заедно да создадеме сегашност и иднина за нас, за нашите деца и за државата. Во овој многу важен историски процес, кога се бориме да ги обновиме демократските институции, да ги поставиме на здрави темели, разрушените темели на државата по сите основи,
економијата, здравството, образованието, демократијата, правдата. Од врвно значење Македонија да добие демократски и легитимно избрана влада. Нашите пријатели од Европа ги поддржуваат заложбите за една нова, светла, перспективна иднина на Македонија. Нашата цел е животот за граѓаните на Македонија да биде добар. На чекор сме до таа цел. Остана уште 37 дена до токму тој датум, 11 декември, додаде лидерот на СДСМ Зоран Заев. Во дневникот на регионалната телевизија, од 2 минути за временската прогноза. Следува од 2 метеа. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија и имајте пријатно попладне.